Во Кочани синоќа беше промовирана книгата „90 години фудбал во Кочани“ од авторите Љубинка Ајтовска, Киро Герасимов, Јордан Минов и Иванчо Захариев во издание на Општината Кочани. На 120 страници во боја се пренесени документи, фотографии, новинарски записи и сеќавања на живи сведоци на фудбалот во Кочани. Книгата е сведоштво за едно време, за голем број љубители на фудбалот, за спортски екипи и натпревари, истакна во своето обраќање како рецензент познатиот спортски коментатор на МТВ Александар Костовски и додаде. Фудбалот секогаш бил на срцата на Кончанчани и мислам дека сите треба да вложат многу напори, пред се спонзорите. Мора Кочани да се врати на големата македонска фудбалска сцена, а тоа е Првата лига. Читајќи ја книгата, се сретнавте со поголем број ваши пријатели, спортисти, со кои ги минувавте деновите, и како ученик во Кочанската гимназија, меѓутоа и како спортски работник? Па добро, сега прочитав, сретнав многу имиња, многу настани и се забележи, и не се, да речеме, не знам што оние илинденски фудбалски турнири во Кочани што се одржува, не во Чешино. Овде имаше, знам дека за Илинден се играше фудбал овде и доаѓа квалитетни екипи. Едноставно, ова е богатство кое да даде Господ, односно сите Кочанчани, да, следното издание да биде машкиот фудбал пред женскиот, а тоа значи тој, и тоа го пишувам во рецензијата, да бидат тоа години за паметење на овомашкиот фудбал. Од далечната 1924 година, кога во Кочани била донесена првата фудбалска топка и изградено првото игралиште кај местноста Слатина, па до денес, тоа е сведоштво кое треба да им послужи на идните генерации да учат и да ја запознаат историјата на фудбалско Кочани. Очекувам дека од овие кои што сме тука, тие кои што директно учествуваме во ова дело кое што го имаме, и оние помладите кои што ги гледам во еден огромен број, ќе се пишува и понатаму историјата на спортот во Кочани. Денеска имаме, ова вечер имаме две убави работи, како што најавивме, едната е да ја промовираме оваа книга за 90 години фудбал во Кочани. Тоа е втора книга за фудбалот во Кочани. Еден наш сограѓанин ја издаде првата точно пред 10 години, која што беше со наслов „80 години фудбал“. Еден наш ентузијаст кој, за жал, повеќе не е меѓу нас. А еве денеска ја имаме и втората таква книга. Во оваа книга се содржани некои од работите кои што ги прикажа нашиот сограѓанин. Прикажани се овие нови моменти кои што ги дознавме во меѓувреме од пишуваните зборови, од фотографиите и од другите кажувања кои што успеавме како општина заедно со соработниците да ги собереме и кое што останува забележано, како што реков, во историјата. Книгата е печатена со финансиски средства на Општината Кочани и со тоа е отргнат од заборав еден дел од богатата спортска историја на кочанскиот.